Само да не заборавиш за ручекот како беше. Арно вратарство, да не згрешам за ручекот. Не месо со праз, туку со компири. Не месо со компири, туку со праз. Не, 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 згрешив. Не месо со праз, туку со компири. Не месо со компири, туку со праз. Не месо со месо, туку месо со месо. Ама какво месо со месо, бре, Спирко? Не сакам месо со месо, туку месо со месо. Ете, гледаш, и мене ме збуни. А бре, Спирко, не сакам месо со праз, оди. Добро, вратарство. Ех, Спирко, компирко, ти влегло будала да се правиш пред мене и пред чорбаџијата твој. А ти, Теодосе, побрзај, па со тебе да се стори чудо евангелиско. А, ене го и Теодоса. Ајде, доцко, стапицата ти е наместена, само да назгазиш. А да знаеш каков ксмет те чека, не би ни кинисал. Ух, срцево ми игра од радост. Ајде, доцко, јас ќе се сокријам, а тој нека продолжи. Големо, бре. А, оној Спиридон ми рече дека овде ме чекал. Пак е тоа некова ујдрума. Да ми се измазува со зето. Море, ќе му го земам јас. Ќе му го дадам веднаш сето за борчо нека дие. А. Тука сум, чорбаџи. А овде си бил, бре? Тука сум. Ајде, ајде. Чекајќи те тебе, ме фатила веремка, ама лош сон сум сонил, туку ајде да одиме. Чекај, чекај, уште малце и јас да сонам, че. А ти троа задоцни? Задоцнив. Не ми зборувај за тоа, Арсен, оти мрак ми паѓа на очи. Знам, чорбаџи Теодосе, колку ти е тешко. Повеќе сум верувал сонцето нема да изгрее на време, отколку ти да задоцниш. Е, ајде, се стори, што се стори туку. Ајде да одиме. Ајде да одиме. Ајде. Абе, чорбаџи. Абе. Абе, сум ја заборавил кутијата со тутун. Аман, бре, аман, бре. Оди ти, а јас ќе те стасам. Оди ти, оди ти, оди ти. Бошем, сум ја заборавил кутијата, затоа што чорбаџи Теодос треба сам да нагази. Па не бива ортаци да бидеме, да се караме кој ќе биде кум. Се знае тоа, чорбаџи Теодос, така сакал Господ цигански. Ајде, доцко, аб долинката, брегот и клап. Опа! Ајде, ирлија кумство, стариот циганин рипа од радост, а Теодосе луд се кине. Скокај ти колку сакаш, чорбаџи Теодосе, стариот циганин не пушта да му избега од раце толку голем крап. Кутијата, кутијата. Кој те, бе? Јас цигански кум, не, не. Ти бил косме чорбаџи Теодос. Можда е, нема. Не, нема. Не, чум, бре. Арсене, Арсене, каде си, бре? Тука сум, чорбаџи, ја најдов кутијата. Аман, бре, куртули ме. Што ти се случило, бре, чорбаџи? Е, лошото, бре, Арсене, бре. Поарно ќе беше ме престрета рами. Па тука овие замотани фараони, бре. Нагази на овие замотани партаковци, бре. Абе, брат Арсо, бре. Ни умре кумот. Ни умреа и неколку деца, што не ги крсти тој. И рековме да си најдиме ново кум. Абе, кум, нема мрдање. И еве Господ ни го донесе баш чорбаџи Давадос. Поголем ксмет. Не, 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 не. Нема може да бидем. Не, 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 не. Што е, бре, ти амал? Ти ли ќе мучиш мене, бре? Знаеш ли кој сум јас? Има да биде така како што реков. Инаку ќе ви викнам запти, па кога ќе ве подберам. Зошто запти? Зошто запти, бе? Не сме ни излагле, ни украле. Ние по адет си одиме. Не можеме, чорбаџи Давадос, да го прекршиме адетот, срамота и гревот. Доста, море ти, доста! Ти ли ќе мучиш мене? Знаеш ли кој сум јас? Има да биде така како што реков. Господе, Господе, бре, на што налепи, бре? Со овие ли се расправам? Аман, кажи им, да кажи им дека... Фатам му, бе! Абе, чорбаџи! Абе, бога ми, ти си ми пријател, ма. И тие се во право. Што е, бре, и ти држиш циганска страна? Да зар мајка ме ги родила, ќе држам циганска страна. Јас одам по адетот. Кој на друм, тој кум. Ти си прв, ти си кум. Така сакал Господ. Доста, бре, доста. Ето го се лига. Слушај, бре, ти, како те викаат, бре? А мене? А мене кума ме крстил Апостол, а ме викаат Поцко. Овој Сими, кума го крсти Арампија. А пак во Дебар го викаат Рампо, а ние во Косорасти си го викаме Ампо. Ова е бабата Цонка. Доста, доста, и пат, пат. Ти ме праша. Доста. Слушај, Апостоле, ние кумови не можеме да бидеме. Ама зошто? Не, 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 не. Туку да се погодиме, бре. Ќе ви платам јас за крштевање. А вие не сте кум. спроти себе, вашата фара, бре. Море, не ми ни будала циганине. Не бе, фара да те. Ајде, што да правиме, бе, чорбаџи, сме дакнали кога Господ дале. Е, задоцнеле. Аман бе ти, амал, ти се фати за тоа дека го слеп за стап. Ти ли ќе ме учиш мене? Знаеш ли кој сум јас? Кој бе тој глупав што го измислил овој? Ој, ајде, да секој циганин се закуми со човек како мене. Слушај, чорбаџи дадо! Ако сме црни, не сме ѓаволи. И ако сме цигани, абе и ние сме луѓе. Не, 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 ние тебе чест како на кумче ти имаме и на раце ќе ти. Реков си ги на гробиште, ама не се те бре. Е, ти, чорбаџи, замина многу далеку. Туку да те прашам, кажи ми ти сега, дали ќе им биде цигански кум или нема да им биде? Не знам што ти решам, бре, Арсене. Кога ми било така пишено, па нека ми биде. Кумство, нека е живо кумашинчето, да порасне младо момче, а ти кум Поцко да го жениш, а кум Доцко да го венча. Амин. Чувте Господ. Да ти се позлати устата. Амин и тебе раката. А сега кум Доцко да го дарува кумашинчето. Ајде, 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 ајде. Е, бе, златна пара, златен адет, златен кум. Е, бре. Е, се истопи од радост сиромашкиот. А сега кум Поцко и кум Доцко, бацете се. Не, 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 не. Абе, куме, ајде да се бациме, бе. Не. Ајде, бре, ти дади ме. А каде е кумашинчето? Каде е кумашинчето? Бај, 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 бај. Да не му е урок како прасенце. А го, го, го. Абе, чорбаџи, земи го, бе, види шо циганче. Абе, земи го. Е, пак си, бре! Уште нешто топло, бре. Се помочат, цревче и црчени заедно, праште веќе им дава да. Си од живаво да ме направи, бре. Бре, Џорџовци, си од живаво да ме направи. И тоа ли е ред, бре? И тоа ли е адет? Е, ако де, чорбаџи, ќе биде беричет на годината, кумашинчето не знае за адети, ќе има кога да учи. Абе, да знаеше на какви раце беше. Зашто налепи, бре? Абе, куме! Ше, бе? Слушај. Ајде да одиме сега дома. Ајде, ајде. Абе, да видиш што сготвила моја Петрија. Не, не. А или такичке мија, или такичке со ме прсти да си. Ајде, не, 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 не. Абе, да одиме. Не, куме. Работа со Арсене на лозија. Ајде, Арсене! Арсене на лозија! Арсене! Идам, чорбаџи! Тамаќар, не можам да го гледам како се матка од прачка до прачка и ги брои гроздовите. Ми го лапна лозјето, ламња ненаситна. Го бендиса, а како не ќе го бендиса? Лозјево, работано, чувано, а за вода во бунаров зборови нема. Бистра, студена, шарпланинска. Како да си го куртулам лозјето, Господи? Добро утро, братарсо. Дал ти Бог добро, Евке. Повели, седни. Не сум за седење, братарсо, туку ќе ти се молам нешто. Ти си пријател со Теодос. А, голем пријател. Се спријателиле волкот и јагнето. Блаже си му на јагнето. Ти си навистина кроток како јагне, туку хитар си како лисица. Знаеш илјада марифатлаци. Ќе ја исхитриш и ќе ја удисаш некако работата, а ќе ми помогнеш и на мене. Што де? Знаеш за Стојанка и за Томчета, аул не им се гледа. Теодос неќе да слушне за Стојанка, таму е работата. Не ја познава затоа, еве го иде. Иде. Ќе ја пратам Стојанка на вода, а ти, братарсо, ти се молам, заговори ја некако со него. Не бери гајле ти. Манастир ќе направи. Не бери гајле. Манастир, море, да можам да го испратам чорбаџи Теодоса во манастир, цигански кум па самарџиски сват, од памет да се мрдне. Море, да си гледам јас, да си го куртулам лозјето, зашто кошулата е поблиску од комшијата. Аман бре ти, Арсене, со мене имаш работа и со жени муабети си правиш, бре? Абе, ова со жени, знаеш, плод недели, па разговарам и нешто. И плото ти, автер, Арсен, да ти остане. Ама, Лозево ич не ти чини. Не чини, не чини. Батале. Зрното тврдо како смиско грозје. Кисело, кисело. Јагурида, јагурида. Јагурида, јагурида. Пари со гасти во него да закопаш, после да биде нешто, бре. Е, бре, чорбаџи Теодосе, што ќе закопаш, тоа ќе ископаш. Сѐ за тие пусти пари е работата. И манџата се соли со пари. А лозјето нејќе молитва, мотика сака. Да не видов, не верував дека онку ти било батал лозјево, бре, Арсене. Демек го нејќе. А, не, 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 ќе го земам, ќе го земам. Ама зошто ти е такво батал јагурида? Така сторив, ние, реков еднаш, и ќе го земам, ќе го земам. Мене арно ми е какво и да е, зашто мое е и не ми се дава. Шта ти е, бре? Ти си го дал уште кога си завршил, бре. А пари не можеш да ми вратиш, бре. Слушај ти, чорбаџи Теодосе, борџот си е борџ. Ќе спечалам, ќе ти вратам. Само остави ми го лозјето, ми е спомен од дедо ми. Знаеш како е? Децата му се радуваат на него. Брање ситно, лозје, вино. Доста, бре, доста. За машки работи треба машки да зборуваш, бре. А не детински, бре. Види, види, уште малку ќе се расплаче. Па без бели кога ќе те заболи нешто. И ти преѓеска ќе се расплачеше со кумството за циганите. А, тоа е друга работа. А, тоа е сосем друга работа, бре. Тоа не е за плачење. Тоа е за во радика давање, бре. Туку одма помина како лош сон, како облак помина. Помина! Кој знае дали поминало? Помина! Видо, не видо, па крена раце од мене. Јас цигански кум. Циганите, чорбаџи Теодосе, ги држат највешто и нашите и вашите адети. Доста, бе. Па ги држат што? Добро утро, чичо Арсо. Дал ти Бог добро, Стојанке. Леле, Теодосе, не е утро, туку зора. Не е девојка, туку росна китка пролетна. Лозјево светна од нејзе. Види ја, младина, убавина. Види колку е чиста. Три пати ја исплакна стомната. Малку е три пати, бре, малку е. Стојанке, душко, ќе ни дадеш ли по една водичка да се напиеме со чорбаџијата? Како не, чичо Арсо, туку да ме почекате да донесам чаша. Арно ќе биде. Леле, Теодосе, брза и традосетлива, да донесам чаша. Друга би ти ја тупнала стомната, на напи се од неа. Остомна да пијам, од глава ќе ја скршам, бре. Ама ова знае за ред и чистота, и брза е како лисица. Ти ја мислиш на... Доста, ломоти, бре, доста. Еве ја, еве ја наваму. По одот се познава девојката. Доста, бре. Има некои влечивлечки, тие се грдомасно мрзеливи, ова на земја не гази. Еве уште малце, чичо Арсо, да исплакнам чашава. Леле, плакнење, миење, триење, раце ни летаат како крилја од гулаби, види, види. Како ти е фино добро, Стојанке? Многу арно, чичо Арсо, за мила убавина, белото слатко како мед. Како главчето твое убаво. А зрното како чилиба. Како ноктите твои убави. Повели, напи се. Ех, никогаш не сум бил волку жеден. Сполај ти, Стојанке, Господа ти даде едно момче, какво што си сакаш. На свадба да ти играм, со решето вода да ти носам. Сполај ти, Стојанке, душава ми се разлади. На здравје. Абе, Теодосе, Ша е? Ја познаваш ли оваа девојка? Ја знам, бре, сум ја видел. Ама кажи, убава е, а? Не, бре, ич не е убава. Вистина, малку црна е, ама убава е. Доста, бре, не е убава. Повели, чорбаџи. Не, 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 мене не ми се пие, благодарам. Е, тогаш јас ќе испијам. Сполај ти, Стојанке. На здравје. На здравје. Со здравје. Не плачи, душко. Е, бре, Теодосе, ја расплака сиромашката. За атер требаше да се напиеш. За атер, а? Море, јас не турам во моја уста секакви раце. Ама виде и самиот. Виде плакнење, миење, триење. Ја виде, бре. А чор беше? Црна како циганка. Е, вистина, малку црна е, ама што се вели, црното грозје е поблаго од белото. Не сакам да ставам сол во туѓо тенџере, ама ќе ти речам, ова девојка е токму за твое Томче. Доста, бре. Зборот да си го чува за добро утро. Седлото за магаре, бре. А за ат треба седло шикласано. Добро, бе. Јас сакав само како на пријател да му помогнам. Нема ти што да помагаш. Па ти ако не ичиш, не мораш. Тоа што не бива, не бива, туку ајде да ја свршиме работава. Ќе свршиме и таа работа. Лозјето не е зајак да избега. Ајде, бре. Е, ќе не бега. Ќе избега. Ајде. Што ти е, бре? Ај, веќе и кумојте. Кумојте? А, циганите. Ја, ја. Што бараш, бре? Па дошле да го веселат кумот. Мене да ме веселат? Тебе, тебе. Леле, колку се! Цела топана и тенеќе мало, сите дошле. Не, циганишта, бре! Што да правам, Арсене? Што да правиш, што да правиш? Рипај во бунар, не, не, во бунар. Скри се во колибата. А чиста е? Чиста има. Да ги вратиш, да ги вратиш. Не, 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 ќе ги вратам. Ама, Арсене, да ќе ме вика да вратиш. Молчи, молчи. Да ги вратиш. Ќе ги вратам, молчи. Леле, Гина. Леле, Гина, молчи, ќе те пушта. Абе, брат, а што? Каде ни го кумот? Кумот? Си отиде кумот. Ја, брат Арсо, па работа сме го оставиле. Само кумот да го развеселиме. Абе, да го гостиме, сум донеле џигерчиња, шкембиња, цревчиња. Абе, и ракија сме донеле, само кумот да го гостиме. И, брат Арсо, абе, ние станавме од големото добро утро. Чорбаџи Давадос, наш кум, чорбаџика Паскарева, наша кума. Леле бе, има цел Дебар да види, да се чуди. Еј, бре, Петрио! Леле бе, кога ќе одиме во општина венчаме дете, стои тука чорбаџика Паскарева, стојам и јас до неа. Јас нејзе кума Паскарева, та мене кумице Петрио, кумице Петрио. А туку ќе ми текне, ај дома кај кума.